Автомобилската индустрија идната 2026 година ја очекуваат низа нови предизвици. Најчесто споменувани се Еуро 7 стандардите кои ќе стапат при крајот на годината, но само за новите модели автомобили. Штетните состојки во издувните гасови ќе се мерат попрецизно, а ќе се контролираат и честичките што ги испуштаат пневматиците и сопирачките при трошењето. Нови правила ќе има и за батериите на електричните и плагин возилата, кои ќе мора да траат подолго. Според нив, после 5 години и 100.000 километри, батериите ќе мора да задржат најмалку 80% од капацитетот, а после 160.000 километри, 72%. Производителите ќе имаат обврска да документираат и докажат дека батериите ќе можат да ги одржат своите карактеристики со тек на времето. Од почетокот на идната година, сите нови автомобили ќе мора да имаат надграден автоматски систем за итни повици во случај на несреќа. Без него нема да добијат хомологација, а од 2027-та пак ниту еден нов автомобил нема да може да се регистрира.